Министре, иако можеби сега не е време за тоа, но во фокусот изминативе денови се односите со Србија. Што ќе преземете по тоа прашање? Тоа, за жал, излезе многу во јавност. Тоа прашање ќе се реши согласно интересите на Македонија. Ние сакаме добри соседи со сите и на тоа ќе работиме многу интензивно. Јас ќе одам, моите први билатерални посети ќе бидат главно во регионот. И тоа таму каде што имаме проблеми, таму сакам да одам прво. Да кажам дека Македонија има ново лице, дека сака да воспостави нови односи. Не е добро тие нови односи да почнуваат со големи скандали. Јас ќе се обидам тоа прашање да го затворам без да има голем скандал. Меѓутоа, од она што сега можам да го видам, тоа не е добар старт и од таа страна. Знаете, овде во собранието имаше практично државен удар, кој што пропадна, бидејќи беше удар врз уставниот поредок. Во парламентарна демократија легитимитетот го носи парламентарното мнозинство. Под разноразни оправданија, на 10 метра од нас влегоа луѓе и раскрвавија денешниот премиер. Не може да се биде дел од таа толпа, а тоа да не значи мешање во внатрешните работи. Тоа е попластичен пример од мешање во внатрешните работи, нема. Јас сум дипломат, јас во парламенти во други држави влегувам на главната врата, ме чекаат, се представувам и одам на состанок. Така се влегува во еден законодавен дом на пријателска и соседна држава. Ја не мислам дека овој случај треба да направи проблем во тој однос. Мислам дека Србија има интерес Македонија да успее и Македонија има интерес Србија да успее и ќе градиме мостови.